Издавањето или замената на сообраќајната дозвола при регистрација на возилата има скриени трошоци. На сајтот на Министерството за внатрешни работи наведено е дека тоа чини само 200 денари. Но при издавањето на сообраќајната дозвола во овластен сервис за технички преглед, граѓаните за докомплетирање на документацијата треба да дадат уште околу 600 денари плюс 110 денари за административни такси. Само оваа скриена давачка од скоро 10 евра на сервисите годишно им носи од 300 до 400 илјади евра, при што државата како данок на додадена вредност добива од 54 до 72 илјади евра. Од МВР вела дека одредувањето на сумата е оставено на станиците за технички преглед. Во однос на услугите кои што ги дава овластениот технички преглед, односно комплетирање на барањето, тоа не е регулирано со закон или со подзаконски акт. Во станицата за технички преглед на АМСМ, каде што беше забележан скриениот трошок, прашавме како ја утврдуваат цената и дали сметаа дека граѓаните се информирани, дека има дополнителна давачка која за три пати ја надминува објавената на веб страницата на МВР. Иако сметаа дека не би требало само нив да ги прашуваме, кога во Скопје има 27 станици, од кои само две се нивни, ни одговорија следното. Сите клиенти и сите граѓани кои ги користат нашите услуги се информираат преку повеќе канали од нашиот систем, инфолинија, мобилната апликација, веб страната, членско списание, како и во самите станици за технички преглед. Со оглед на ова сметам дека граѓаните и нашите клиенти се адекватно информирани. А зошто токму 590 денари се потребни за докомплетирање на документацијата? Поточно да се пополни едно ливче со податоци и да се достави од шалтерот за технички преглед до службеникот на МВР, кој е десетина метри оддалечен од тој што го пополнува документот. Од АМСМ велат. Како станица за технички преглед ги почитуваме сите одлуки на МВР, а сите наши интерни одлуки, ценовници во однос на технички преглед се соодветно поставени за информирање на клиентите. Од МВР вела дека наскоро со измените на законот за возила ќе се утврди минималната и максималната цена на оваа услуга, што и натаму ќе ја даваат станиците за технички преглед. Измените и дополнувањата на овој закон се во постапки, се очекува да биде тоа во најскоро време. Не можам точно да ви прецизирам затоа што тоа зависи нели и од парламентот каде што треба да се донесат тие измени, но очекувам тоа да биде во почетокот на наредната година. Откако ќе се смени законот, од МВР вела дека утврдените цени за сообраќајна дозвола ќе бидат објавени и на нивниот вебсајт. За скриените трошоци побаравме стафи од Организацијата за заштита на потрошувачите. Отаму се воздржани за коментарот и се работи за јавна институција, иако напоменаа дека секој кој добил лиценца за вршење некоја дејност, во случајов за регистрација на возила и за издавање на сообраќајни дозволи, треба да наплати за услугата, бидејќи за тоа има и реални трошоци. Го прашавме и народниот правобранител дали граѓаните во овој случај се заштитени од скриените трошоци. Не се изјаснија, иако две недели ветува дека ќе излезат со став.